Јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Шумско стопанство Осогово од Кочани, во текот на минатата календарска година го реализираше планот за пошумување согласно плановите за 10-годишното работење и соодветните акциони и развојни планови донесени од Јавното претпријатие Македонски шуми. Во информацијата доставена до Советот на општина Кочани, која ќе биде разгледана на престојната 41-ва редовна седница на Советот, се истакнува дека Македонски шуми, Шумско стопанство Осогово од Кочани, во текот на 2015 година извршило пошумување соодветно на потребните планови, кои во исто време претставуваат основа на целокупното работење. Во подигањето на нови шумски насади од Шумското стопанство Осогово истакнуваат дека свое значајно место има и акцијата Ден на дрвото, која и во општината Кочани минатата година успешно беше спроведена. Во текот на оваа акција, есен 2015 година, со нови садници беа опфатени локалитетите во месностите викани Пониква и Цигански рит. Беше пошумена површина од 10 хектари со вкупно околу 20.000 садници од смреча и багрен. Во информацијата се истакнува дека во оваа и наредните години предмет на пошумување треба да бидат и повеќе планински гребени вклопени во планински пасишта, кои се ставени на управување на Јавното претпријатие за пасишта на Република Македонија. Дел од овие површини имаат лош почвен квалитет, зашто во иднина ќе треба да бидат предмет на нови пошумувања.